Е, сега имаме задоволство да ја поканиме Мими Ѓоргоска-Илиевска, а ќе ја прочитам незината титула, бидејќи не можам да ја запомнам никогаш. Советник за библиотечни, аудиовизуални, фонотечни добра, странски збори, па може да има добра управа за заштита на културното наследство од Скопје. Имавме еден пријател, а нашите пејачки знаат за кого се работи, за Тони Перниć, кој ја води нашата пејачка група, а неговиот татко поет Владо Перниć. Значи, феноменално. Во она време уште кога титулите на председателите на Социјалистичкиот сојуз беа огромни и самите тие организации имаа големи имиња, кога имавме свечености, вакви симпозиуми, тркалезни маси, сите одред, а мораше да се каже, сето тоа, сите одред, така ги кажуваше, без како би да е проблем, јас се во сито, а јас освен солзи не знам ништо друго. Која се вака сложени тие титули, а се работи за една прекрасна, едноставна личност, која уште минатата година ме воведе во приказната за заштита на тоа фонотечно и аудиовизуално богатство на Македонија, кое веројатно ни оддалеку до сега не е заштитено и таа борба трае и таа една на тоа поприште ни е една од тие на тоа поприште да се спаси тоа понатешно благо и богатство. И самиот работев во Радио Телевизија Скопје и знам колку во тие години од кога почна радиото да работи па до денес, колку големи, огромни материјали се создадени и веројатно нешто од тоа е загубено во овие големи трансформации, настани што се случува, меѓутоа ова што го правите феноменално. Меѓутоа, денеска ни доаѓа со една многу интересна и многу важна приказна и со еден филм кој ќе биде прикажан. Нејзината тема е колективната меморија во Европскиот историски музеј, филмот во одбраната на македонскиот идентитет. И потоа, или истовремено, ќе биде прикажан филмот Македонија во слики 1923 година од Арсени Јопов. Другото ќе ви го каже Мими. Благодарам. Добар ден на сите. Најпрв би сакала да се заблагодарам на господинот Алдо Туиман, председател на Македонскиот културен форум, што и оваа година во втор пат ја имам честа и задоволството да бидам поканата, да бидам гостен на овој форум и да се опфати еден дел од она што се нарекува филмско наследство, односно аудиовизуално наследство, многу значајно при конструирањето на овој европски историски мозаик, кој што јас одлучив да го ставам во контекст на колективната меморија, а филмот како еден механизам или орудие за одбрана на македонскиот идентитет. И само на почеток би сакала да искажам уште една благодарност, бидејќи навистина ми недостигна, и дека тоа Албо го кажа, благодарност и во Теон Джинко, кој што беше иницијатор за синовија наши средби и постување овде, и искрено се радувам дека наредната година ќе имаме можност да биде заедно со нас. Ќе се обидам да не должам премногу, бидејќи навистина мислам да не должам во контекст на сето она што сум го напишала, бидејќи благодарение на Алдо имаме можност потоа да имаме издадени зборници од нашите излагања, што е многу значајно и што можат да допрат до многу поширока публика, но сепак ќе се обидам да се задржам на некои клучни сегменти кои што се значени во контекст на денешната тркалесна маса, а да оставам време да го погледнеме на крај 14-минутниот документарен, прв македонски документарен филм Македонија во слики, снимен 1923 година од страна на Арсени Јовков. Целото моје излагање, сакала или не, кога станува збор за филмско наследство, мораме да го поврземе со паметењето. А културата не може да го занемари паметењето, затоа што таа се темели врз паметењето. А тоа е нужна потреба на самата култура, затоа што на тој начин станува општествено видлива. Значи, целото паметење не е само одраз на културата, туку истовремено и ја создава културата како таква. Културата и уметноста имаат огромно значење во одбраната на одреден културен идентитет и затоа навистина треба да бидеме многу повеќе свесни во секојдневното живење, посебно во денешното актуелно живење во Македонија. Тие во себе го акумулираат за паметениот многовековен материјал и преку своите изразни творечки форми го манифестираат во одреден момент. Од друга страна, се оно што во одреден момент се презентира на културен и уметнички план, со текот на времето продира длабоко во сферата на паметењето и прераснува во драгоцен материјал за некои идни културни остварувања, што би рекле дека паметењето го обезбедува континуитетот на едно културно и уметничко обстојување на одредена заедница, а со тоа ги потврдува идентитетските обележја на таа заедница. Од тука можеме да заклучиме дека културата и уметноста го очуваат и потврдуваат идентитетот. Токму затоа паметењето е составено од бројни содржини кои што се прифатени од една група и во контекст на, пак ќе се навратам на сето она што е актуелно, и во контекст на оваа констатација следува дека ако на одредена група на луѓе им се променат содржините што се паметат, тогаш во голема мера е загрозен идентитетот околу таа група, околу кој таа група се препознава и се обединува и е навистина едно клучно прашање што секој треба да си го постави во одреден момент. Но јас тука би сакала да се навратам сега, бидејќи оваа година навистина одбележуваме многу значајни јубилеи за Македонија и би сакала да се навратам токму на јубилеите. Година кога одбележуваме историски јубилеи, тоа се 120 години од смртта на великанот на македонската револуционерна борба Гоце Делчев и од визијата на илинденците дека во срцето на Балканот, во Европа, треба да се создаде република со историски точки кои пулсираат во идентитетското ткиво на македонецот, мотивирајќи го да пронајде начин на културен и на уметнички план да го остави својот творечки подпис врз дела кои што понатаму нели ќе ја посочат, ќе ја потврдат долгата, длабоката линија на македонскиот идентитет токму на македонска почва. И тук имаме неколку дела од филмската уметност кои што јас би сакала да ги спомнам и да ги апострофирам во моето денешно излагање. Најпрвен јубилејот 20 години од илинденското повстание, споменот на Гоцевата смрт, пренесувањето на неговите мошти, постојаната искрена организирана борба за ослободување на Македонија го поттикнуваат токму Арсени Јопов во 1923 година да го сними првиот македонски документарен филм Македонија во слики 1923 година. Јас минатата година го спомнав овој филм, но од еден сосема друг аспект и контекст во однос на заедничката соработка помеѓу Македонија и Хрватска, она што сме го правеле на полето на реставрацијата и заштитата, но оваа година во еден сосема поинаков контекст, пред се 100 години јубилеј од снимањето на самиот филм, а и во контекст на сите останати јубилеи, значењето на филмот како значајни историски документи и артефакт. Јас би рекла дека филмот Македонија во слики на Арсени Јовков, 100-те изминати години од неговото снимање и настаните кои следат по неговата премиера, јасно посочуваат за трајноста и постојаноста на идентитетското паметење. Тоа е вредна, сигурносна капсула на секој загрозен национален идентитет. Филмот на Јовков тоа јасно го потврдува. Паметењето секогаш го наоѓа својот поттикнувачки пат до творецот, до уметникот. Таков меморијски поттик е и филмот Републиката во пламен, долгометражно остварување на реномираниот македонски режисер Љубиша Георгиевски. Снимен пред 54 години, а денес, на 120 годишницата од Илинденското остание, Републиката во пламен создава јасен печаток дека меморијата, вклопена во уметничките дела, силно придонесува кон идентитетската подкрепа и заштита многу повеќе од бројните политички договори кои што никој не ги видел од целост. Во меморијски осветлениот простор на македонецот, Илинденското востание и ликот на Гоце Делчев заземаат посебно место. Токму таквото фолклоролошко колективно паметење лесно се препознава во двата јубилеи, 120 години од првиот Илинден и, како што реков претходно, 100 години од снимањето на македонскиот документарен филм Македонија во слики. Македонија во слики, кој што имате на после моето излагање на крај можност да го погледнете филмот, јас кратко ќе кажам неколку збора за филмот, потоа доколку имате прашање или во текот на проекцијата можам и да дополнам. Е документарен филм кој што е снимен на 35 мм филмска лента во црно-бела техника, стандард техника, без звук. Сценариото е напишано од истакнатиот борец за национално ослободување на македонскиот народ, новинар, писател, фотограф, филмски деец Арсени Јопов. И со право Арсени Јопов се смета за првиот македонски филмски сценарист, а постојат одредени назнаки при истражувањето на овој филм дека и самиот Јовков стоел зад камерата и учествувал и во снимањето на филмот. Во реализацијата на овој филм учествува и Ѓорѓе Занков, кој што е близок соработник на Јовков и е председател на друштвото Илинден. Сценариото според сознание и истражувања е напишано некаде околу 1980 година, а за жал оно со кое што ние располагаме и го чуваме во архивите на Кинотеката на Македонија, сочувани се само од сценариото, прологот и првиот дел, и од филмот е сочуван само првиот дел. Во однос на Арсени Јопов, би кажала само неколку факти во однос на неговата биографија, повторно ќе кажам во интерес на времето, односно историографијата го констатира следното. Тој е роден во село Селци, Дебарско, во 1884 година, се школува во родното село Селци и завршува гимназија во Битола, каде станува член на ТМО. Учествува во Илинденското востание, прво како секретар во ромската чета на Охридско-Малесискиот војвода Тасе Христов, а подоцна по убиството на брат му Никој Јовков постанува војвода на неговата чета. По останието заминува во Бугарија, каде развива голема публицистичка дејност и се вклучува во политичкиот живот на македонската емиграција во Бугарија. Пишува поезија, учествува во Балканските војни, во Првата светска војна, по војната се сели во Софија, а потоа станува еден од најзначајните раководители на организацијата Илинден. Уредник е и објавува своји текстови во весникот на самата организација Илинден. Најпрво Илинден, па потоа Пирин, па потоа 20 јули. И да не должам повеќе, значи, дел од биографијата ќе ја прескокнам, ќе преминам на филмолошкиот дел за документарниот филм Македонија во слики, односно филмолошки, теориски и историски. Можеме да констатираме дека Македонија во слики е токму најзначајниот и првиот македонски документарен филм, кој што, како што кажав и на самиот почеток, е снимен во два дела, сочуван е само првиот дел. Оно што е карактеристично во овој филм, кога ќе гледате подоцна, ќе видите дека филмот се содржи и од статични и од подвижни кадри. Во филмот нестатични кадри од фотографии се представени портрети на македонски револуционери, а низ подвижни слики се представени речиси сите градови во Македонија, во незините географски граници, а фотографиите на револуционерите ги опфаќаат најзначајните личности од тие краеви од тој период. Опфатени се градовите Горна Џумаја, Банско, Мехомија, Разлог и Неврокоп, а филмот не е значаен само поради овие географски одредници, представувањето на Македонија на филмска лента и во подвижни слики, току тука може за прв пат да се видат документирани низ фотографии истакнати личности од македонската историја, како што се војводата Никола Покаров, Јосиф Каскалов, Михаил Данев, Трајко Китанчев, Славико Арсов, Јордан Берката, Кирил Печиновиќ, Гоце Делчев. Значи сите тие ги имате можност да ги видите нивните портрети на самиот филм. И најзначаен дел од филмот, тоа е на крајот од филмот, каде што завршува и првиот дел од филмот, вториот не е сочуван. Се кадрите направени на Илинден во 1923 година во Софија, каде што е снимена процесијата на пренесувањето на моштите на Гоце Делчев од куќата на Михаил Чаков кон катедралната црква Света Недела во Софија, каде што се положени за поклонение, а потоа погребани. Покрај снимките од поборката, кои ја сочинуваат свештеници, роднини, пријатели на Делчев, членови на ВМРО, на Илинденската организација, на македонските братства во Бугарија, неколку пати во крупен план, при последните кадри од филмот е даден и саркофагот со посмртните останки на Гоце Делчев. Она што е интересно, дека по завршувањето на снимањето на филмот, истиот е прикажан само по неколку места, во Крџали и во Сливен, затоа што на 10 февруари 1924 година на собранието на друштвото Илинден, председателот Занков известува дека е изречена забрана за прикажување на филмот. Забраната ја издава председателот на тогашната бугарска влада. Но нешто подоцна, печатот известува дека во 1927 година филмот е прикажуван во Софија и во Борисовград. Својата вистинска премиера, филмот Македонија во 1923 година, ќе ја доживее дури 1982 година во Скопје. Она што е интересно, дека кон крајот на 70-тите и почетокот на 80-тите години на 20-тиот век, како што би рекле ние, филмот неочекувано воскресна. Во последните неколку години ова се сеќавање и пишувања на Палекје Тиковски. Во 1982 година Кинотеката на Македонија ги збогати своите фондови со нови филмови и филмски материјали, меѓу кои првиот македонски документарен филм снимен од македонци во периодот помеѓу двете светски војни. Авторот на текстот за документарниот филм од 1923 година, тука значи Палекје Тиковски не објаснува како, од каде успел да го донесе филмот и да го депонира во архивите на Кинотеката на Македонија, но тој некако успева да ја добие лентата во Бугарија и самостојно да ја пренесе во Македонија. Така че Тиковски прв ги презентира техничките карактеристики на овој документарен филм, а воедно и заклучува дека Арсени Јопов е првиот македонски сценарист на документарен филм. Со прогласувањето на филмот Македонија за предходник на македонското филмско творештво, започнуваат да се создаваат услови и за понатамошен растеж на македонската кинематографија. Секој филм, како и секој човек, има своја животна судбина. Честопати таа судбина е предодредена од важни минати настани, значи како и самиот филм Македонија во слики. И овие настани, оваа предисторија, се значени фактори по согледување на судбината на филмот и на човекот. Во конкретниот случај, јас би додала дека секој човек, секој колектив има своја меморија, а филмот е производ токму на таа меморија. Мемориската нишка, таа моќна енергија на паметењето се согледуваат токму и во историјата на која што е поврзана со филмот Македонија во слики 1923 година, раскажана од Михаил Чаков, реонски околиски војвода на натрешната Македонска револуционерна организација во Петричкиот округ, во Серскиот и во Драмскиот округ и близок соработник на Гоце Делчев. Во своите спомени ќе прочитам дел од нив затоа што навистина се интересни. Објавени во мај 1933 година во списанието Илустрација Илинден, насловени собирање на останките на големиот револуционер и апостол Гоце Делчев, Михаил Чаков истакнува дека 4 мај 1903 година е најстрашниот и најжалниот датум за македонското национално движење, затоа што на тој ден во селото Баница беше убиен големиот апостол и срцето на македонската ослободителна борба Гоце Делчев. Потоа раскажува, во 1906 спроти Ѓурѓовден пристигнавме во Баница, точно 3 години по смртта на Делчев. Се посоветувавме со таската за времето кога е најдобро да започнеме со откупувањето на гробовите на Делчев и Гоштанов. Гробот на Гоце беше на 10 минути одење на една ливада до самото село, до кулата на Симитли, на патот Серес Неврокоп, на кој постојано патрулираа 20 жандарми. Таквата ситуација налагаше ископувањето на гробот да се направи ноќно време, а воедно да се направат сите потребни заштитни мерки. Потоа продолжува во своите мемуари. Со собраните останки на Гоце се вративме во селото, куќата на Деду Никола Мутовчија, клисар во селската црква. Вечерта пред да замина од селото, го повикав смешно Деду Никола и во 4 очи му кажа: Деду Никола, ќе направиш едно мало ковчеж, ќе ги собереш онего костите и кога нема никој во ноќта, ќе ги ставиш под светиот престол на црквата. Змија јазикот ќе ти го изеде ако некој друг за ова го знае. Деду Никола ја чуваше тајната до крајот на животот и никому ништо не кажа. Во црквата под олтарот останките на Гоце Делчев почиваа до 1917 година. Го повикав еден ден до Ксанти, повторно се сеќава Дедо Никола Мутовчијев и му кажа: Дедо Никола, ајде да направи едно имаштво. Оди во Баница, ем ќе го видиш селото, ем ќе ги земеш останките на Гоце. Дедо Никола веднаш замина. Кога стигна во Баница, се упати кон црквата каде што беа скриени коските на Делчев. За неколку месеци селото Баница 3 пати беше запалено и самата црква беше запалена, но за чудо олтарот не изгоре заедно со коските на Гоце. Дедо Никола го зеде ковчежот и преку Серес и станицата до Појани пристигна во Ксанти. Направив ново ковчеж, ги ставив останките во него и се до 1923 година ги чував во мојата куќа под иконата до едно кандило кое деноноќно гореше. Во 1923 година посмртните останки на Гоце свечено беа изнесени од мојот стан во Софија на улицата Владајска број 20. Токму тоа се кадрите кои што се снимени и во филмот на Арсени Јопов. На самиот ковчег, тоа ќе видите и на крајот од филмот, тука ќе завршам со делот мемуарите, многу интересни да може да се прочитаат, стои познатата реченица и заколнуваме едните поколенија овие свети мошти да бидат погребани во престолнината на независна Македонија. Сакам да обрнам кратко внимание уште на еден филм од македонската кинематографија. Ако сега говорев за филм кој што се однесува на почетоците на македонската кинематографија и пред започнувањето на организираното филмско производство во Македонија, сега ќе преминам на сегментот по започнувањето на организираното филмско производство во Македонија, формирањето на првата продуцентска куќа Баркарфилм и создавањето на организирана македонска кинематографија. И ќе се завршам повторно на единствениот филм кој што е поврзан, единствениот долгометражен игран филм поврзан со илинденското, директно поврзан со илинденското востание, и би рекла дека тоа е еден од најмаркантните, а истовремено и прв опит туку во организираната македонска кинематографија на големото платно да се прикажат настаните од Илинденското восстание, станува збор за филмот Републиката во пламене. Републиката во пламен во режија на Љубиша Георгиевски, доаен на македонската кинематографија, и во сценарио на Љубиша Георгиевски и Јован Бошковски, а снимен во продукција на Баркарфилм во 1969 година. Ова е филм снимен со звук, во боја, во вајдскрен техника на 35 мм лента. И двете овие филмски остварувања можам со гордост да кажам, и навистина ми е задоволство што Алдо го спомна на самиот почеток, и покрај тоа што не е завршена целокупната дигитализација и заштита на македонското филмско наследство, но и двата филма, и филмот Македонија во слики на Арсени Јопов и целокупното творештво на Љубиша Георгиевски, значи не само филмот Републиката во пламен, Македонија во слики во 2012 година, творештвото на Љубиша Георгиевски во 2014 година, во периодот кога бев директорка на Кинотеката на Македонија, се дигитализирани и дигитално реставрирани, заштитени, а потоа од нив по сите стандарди на архивирање, чување и заштита се изработени и нови негативи на филмска лента, кои што се чуваат во најсоодветни услови, што е многу значајно кога говориме за филмското наследство како значаен културен артефакт и како значајно орудие кое што можеме да го користиме во одбрана на нашиот идентитет. Инаку да се вратам кратко само што на Републиката во пламен. Републиката во пламен е трет долгометражен игран филм на Љубиша Георгиевски, кој што е режисер на уште три долгометражни играни остварувања: Под исто небо 64-та, Планината на гневот 68-та и Цената на градот 70-та година. Роден Љубиша Георгиевски е роден во Битола во 1937-та година. Тој е театарски и филмски режисер, сценарист, драмски писател, есеист, теоричар на театарот, театарски педагог, редовен професор по театарска режија и актерска игра на факултетот за драмски уметности. Од 57-та година студирал академија за режија на Академијата за театар и филм во Белград, каде што дипломира во 61-та година. Тој филмската кариера ја започнува во 1963 година како ко-режисер на филмот Под исто небо, кој што го режира заедно со Миодраг Мики Стаменковиќ, онака како што било на почетоците на развојот на македонската кинематографија, кога честопати гостувале режисери од целокупните простори на бившата југословенска држава. Во периодот од 68 до 70 година Љубиша Георгиевски потоа самостојно ги режира неговите три долгометражни играни филмови: Планината на гневот, Републиката во пламен и Цената на градот. Му се посветува потоа на театарот, а покрај долгометражни играни филмови режисира и на краткометражни играни филмови. Како театарски режисер се смета за еден од најпродуктивните македонски режисери, добитник е на сите значајни професионални театарски награди, а неговите филмови учествувале на повеќе меѓународни филмски фестивали, како што се токму овде на познатиот фестивал на југословенскиот филм во Пула, потоа во Ниш, Белград, Загреб, Лубљана, Мадрид, Москва, Перт, Сиднеј, Мелбурн и така натаму. Обштествено-политички дипломатската кариера ја градал како председателски кандидат на партијата ВМРО-ДПМН во 1994 година, амбасадор на Република Македонија во Република Бугарија и Република Србија и бил председател на Собранието на Република Македонија. Би сакала сега да се само на кратко да се навратам на филмот Републиката во пламен, кој што е филмувана историја за Илинденското восстание и 10-те дена на Крушевската република. Историски настан кој живее во народната меморија, прикажан со јасна и прецизна режисерска поетика, како што прилега за историски жанр на едно филмско дело. И можам да кажам дека ова е еден од поамбициозните филмски остварувања на продуцентот Баркарфилм. Наративната срцевина на Републиката на Пламене токму Илинденското востание, поточно создавањето, траењето и падот на Крушевската република. Драмскиот визир, насочен на овој голем историски настан, Георгиевски го искористува за да се соочи со една специфична противречност која некако прераснува во судбинска за македонецот. Низ специфичната режисерска беседа, Георгиевски полемизира за етичката победа наспроти неизбежниот воен пораз. Војниот пораз е болна точка во секоја колективна меморија. Сепак таа меморија, тоа паметење, не ги брише трагите од херојската одлука да се тргне во беспоштедна борба, иако на многумина им било јасно, дека на крајот ги чека болен и крвав порез. Токму тука се крие филозофската поента на Републиката во пламен. Георгиевски сака да направи филм за пепелта, од која како Феникс се раѓа слободна Македонија. Филмот е концепиран на идејни и предсеестетски контрапункти. Таков контрапункт е темната безлична шпица на самиот почеток со впечатливите црвени букви, наспроти смирениот и одважен чекор на белиот конј на мртвиот војвода Питоголи на крајот на филмот. Потоа тука е вербалниот судир меѓу Никола Карев и Питоголи, зад кој се кријат два различни погледи кон борбата за слобода, но и кон животот и кон смртта. Тука се исцените на разговора меѓу старецот и неговиот внук, јасно посочувајќи ја мудроста на генерацијата која заминува и остава аманет за продолжување на борбата за слобода, со надеж дека некоја друга, следна генерација, тој аманет ќе го исполни. Не е едноставно да се создаде уметничко дело кое во основа почива на настан пошто е длабоко врежен во колективната меморија. Георгиевски тоа добро го знае, затоа мудро избира богата режисерска поставка која почива врз добро осмислени семантички полнеши. Тој свесно не експериментира со поставките, затоа што не сака да ја наруши перцепцијата на гледачот, која што треба да биде насочена кон овој значаен историски настан. Во болниот историски пораз Георгиевски пронаоѓа естетска творечка енергија. Херојството на илинденците, вградено во историското паметење, дава дополнителна подкрепа во создавање на силно филмско уметничко дело, кое обстојува низ годините, но да бидеме свесни и реални и низ различните политичко-обштествени системи. Токму тука се открива трајната културна, естетска и обштествена вредност на Републиката во пламен, но и на големината на Георгиевски, сето тоа да го почувствува, да го увиди и да го искористи, да го прикаже на филмското платно. Споменатите филмски остварувања настанати се во различни временски периоди, но и различни обштествени контексти, но се надоврзуваат на мојата теза која што ја кажав на почетокот, дека еден национален идентитет цврсто се подпира на паметењето. Ова го потврдува фактот за моќта на колективната меморија во фундаменталната поставеност на еден единникот. И тука се поставува болното прашање, нашето болно прашање. Што може да се случи ако некој плански настојува да го моделира паметењето, односно истото прашање, но инверзно поставено? Што може да се случи ако некој го поттикне заборавот? Одговорот е реторичен, но токму уметноста во конкретниот случај, филмските дела, креирани над историските и другите културолошки фундаменти, се оние комплексни цивилизацијски заштитни орудија со кои се подхранува паметењето како основа на цврстиот национален идентитет. И токму сега јас мислам дека можеме многу да зборуваме во однос на значењето на паметењето, на колективната меморија, на одбраната на македонскиот идентитет, но сепак мислам дека најдобро ќе си го подхраниме со филмот на Арсени Јопков, Македонија во следи, кој што можеме да го погледнеме, а јас се стојам на располагање за секое прашање. Филмот е нем, значи без звук, доколку имате потреба во текот на проекцијата, можам да ви одговорам